Есенскиот дел во сезоната 2018-2019 ќе стартува веќе следната сабота на 18 август. Ждребката сакаше минатогодишните Лутер и Вале, Брегалници и Борец во првото коло да бидат гости, Штипјани на Вардар во Неготино, Велешани на Детонит во Радовиш. Еве ги комплетните двојки за првото коло во втората македонска лига, група Исток. Вардар Неготино Брегалница, Китго Плачковица, Тиквеш Кожув, Детонит јуниор Борец и Каменица Саса Партизан Обрашани. Сите надпревари ќе се одиграат на 18 август со почеток во 17 часот. Првенството во вторите лиги ќе се одигра трокружно, пошто шампионите директно обезбедуваат место во првата македонска фудбалска лига, а второпласираните две екипи помеѓу себниот бараш ќе играат и додатен бараш со третиот од позади во првата лига. Во еден денес во Скопје се извршиа и ждрепката за надпреварите од првото коло во рамки на фудбалскиот куп на Македонија. Екипата на Брегалница ќе гостува на тимот на Поешево, за кој все уште настапува некогашниот репрезентативец Мицески, а тимот на Китго во Пехчево ќе биде домакин на екипата на праволигашот Шкупи. Куп надпреварите од првото коло на програмата ќе биде во среда на 22 август.